Сдруженијето на мултиетничко општество за човекови права од Штип е дел од иницијативата Барвалипе, која се спроведува во повеќе земји, а вклучена е и нашата држава. Оваа регионална иницијатива ги опфаќа младинските ромски организации од државата во однос на правење одредени промени кај ромското малцинство за подобрување на нивната состојба. Децата на улица, каде што преку различни активности ќе се потрудиме да овие дечиња кои што ни се на улица, најпрво значи да ги мапираме во однос на точниот број да биде утврден, да остварим соработка со одредени институции кои што се надлежни во однос на ова прашање и со нивна заемна соработка, односно партнерство, да можеме за овие дечиња, доколку немаат одредена документација, истата да се обезбеди. При реализацијата на овој проект неизбежна е соработката со училиштата, бидејќи децата на улица го имаат напуштено воспитно-образовниот процес и главна цел на оваа иницијатива е да бидат вклучени во образованието, затоа што нивното место е во училишните клупи, а не на улица, додава Адемов. Ги утврдивме плановите во однос на отпочнувањето на спроведување на овие иницијативи, каде што нашата организација веќе ги подготвува активностите за да започне со оваа иницијатива, бидејќи сега ги имаме подготвителните активности, па се надевам дека во скори днина. Оваа иницијатива опфаќа повеќе градови во Република Македонија, а проектот го спроведува Младинскиот центар за Роми од Куманово.